подмачкай се со Алгасан и ослободи го движењето. 39-29 на отварањето на Европското првенство, е твој коментар за овие надпревар со Франција? Пред се само зборам за атмосферата што имаше на денешната утакмица. Беше феноменална атмосфера, се играа пред 55.000 гледачи на стадион, нешто ново во ракометот, историско. За противникот игравме против Франција, мислам дека се представивме од добро светло. Секогаш може подобро, мислам дека направивме неколку технички грешки во нападот, каде што лесно ни дадоа голови и не можевме тоа да им возвратиме. Тешко ја се трча со една олимписка Франција. Мора да ги намалиме тие технички грешки, да играме подисциплинирано во нападот, во идните надпревари, за да може да им парираме на вакви светски екипи. 6 твои гола, очекуваш ли вакво отварање на Европското? Тоа е заслуга на екипата, со макотрпна работа се си доаѓа на своје место, шансата да се пружа, се користи, тоа е тоа. Кои беа првите чувства која излезе на терен? Како една нормална утакмица, се додека не, додека си во игра не се осеќа толку, но после го седнеш, ќе видиш устари колку има, колку кафе стадион, колку површина е, малце си у шок. Следува долг пат, потоа Германија и Швајцарија, што со против нив? Сега на нас е да ја прегледаме оваа утакмица, да видиме каде ни се грешките, каде може да се поправиме, да ги анализираме германците, швајцарците и да се покажеме во најдобро светло.